Най-първо благодарност до вашата продукция за гостуванието на нашия първ тренинг в Славата Борис Трековски. Включава официално нашия първ тренинг на тренинг за ОИ турнир футсал турнир, ще се държа в Скопие на 27-ми в понеделник и 28-ми във вторник. Целта на удържуване на ОИ турнир е, да кажем, подготвителни припреми за това, което следва в Омак, значи квалификациите за Европско първенство. Направихме, значи, заедно с Футболска федерация, с Дозвола Ливна, да гостуват доста изключително силни репрезентации, като са Турция, Финска и нормално повече кратки от светски европски шампион Шпания. Значи ни угостия за нашето 15-годишно футсал на превалуване от Македония и постоянни на репрезентацията. Отварянето на турнирът е в понеделник на 27-ми в 19.30 между репрезентациите на Турция и на Шпания като полуфинален първ надпревар, а вторият полуфинален надпревар е в 21.30 в Стоматорис Трайковски, Финска и нашата репрезентация. Победниците от двете полуфинални надпревари ще отиграят във вторник финал на средба в 21.30, а поразените като предмеч до 19.30 исто във вторник ще отиграят за третото место. Очекуване наше, значи. Целта нова е, како што кажав, прво припреми за оно што следи во март, тоа е изключително тежка квалификацијска група, значи угривање на нашиот состав. Да видиме со кој наши играчи може да рачунаме на тој циклус. Два надпревари да одиграме, се надевам дека првиот против Финска ќе го добиеме, а 99% сум сигурен дека Шпанија ќе ја победи на Турција, да одиграме и онен финален надпревар со Шпанија, кој што ги сакале сите овде и во Борис Трајковски гледачи и ние како репрезентација да го одиграме тука, да видиме до каде се нашите можности, седен таков светски и европски шампион, до каде не се нашите можности. Значи, во главно тоа е, значи, припрема за Евро, квалификација на март месец, удрување на тимот, промоција на македонскиот футсал во Македонија, значи тука во Борис Трековски за прв пат се одржува ваков турнир и футсал направа. Тие се главните цели на овој турнир.